Денеска е 24 јуни, на средината сме на уште една работна недела, но речи си при крајот на овој месец. Ги следите вестите на телевизија Свет, што имаме од денешните настани. Останете со нас да видите по рекламите. Според програмата на локалната самоуправа за развој на руралните средини, деновиве започна пробивање на пат улица помеѓу горно и долно село Црнилиште. Со асфалтирање на оваа улица, долга 400 метри и широка 3 метри, ќе се олесни пристапот на мештаните, но и учениците кои учат во тамошното училиште. Проблемот кој претходно го имале жителите во најбрз временски интервал ќе се реши. Ова поврзување е од големо значење за жителите како би се остварила непречена комуникација за нивните секојдневни потреби. Во продолжение разговорот со председателот на местната заедница. Денес, како што гледате и самите на теренот, започнуваме со реализација на проект за изградба на патот од амбулантата до школото. Тој ни е приоритет, бидејќи децата зимно време не може да поминуваат. Кал внаса во школото, дома кога се враќа, беа се покашкани. И доставивме барање до Советот на град Свети Николе и до градоначалникот. И еве градоначалникот и Советот им се зафалувам што стварно се заангажира и ја спроведува одлуката и еве испадна на терен. Мислам дека со ова голем подем се зафаќа. Децата нема да мина доле во патот што води за Анзибегово, Пеширо и Црнилиште. Може да се настанат несакани последици. Овде со овој пат децата се безбедни и фактички ги поврзуваме долното и горно Црнилиште со комуникативна улица за пешаци. Па со градоначалникот се договориме што е можно поскоро за до 1 септември да биде во функција. Се помалку операции на срце ќе се извршуваат во странство. Отворена е најсовремената државна кардиохирургија во рамките на клиничкиот центар Мајка Тереза. Вкупната опрема, најсовремената апаратура и изградбата ја чинеа државата околу 2,5 милиони евра. Станува збор за најсовремена опрема од најнова генерација, која овозможува работа на сите можни кардиохирурски процедури, со што државната кардиохирургија ќе биде подготвена да одговори на сите предизвици во оваа сфера. Интервенциите ќе почнат да се извршуваат во период од 2 до 3 недели, имајќи ги во предвид сите протоколи кои треба да се направат пред да се направи првата операција. Во Македонија во изминатите години е постигнат напредок во однос на остварувањето на правата, развојот и благосостојбата на децата, покажуваат податоците од извештајот на УНИЦЕФ за напредок на децата на глобално ниво. Во него се нотирани подобрувањата и во сферата на образованието. Бројот на запишани момчиња во основно училиште зголемен од 87% во 1990 година на 97% во 2012 година.
Исто така процентот на запишани девојчиња во основно училиште е зголемен од 88% во 1990 година на 99% во 2012 година. Резултатите прикажани во извештајот на УНИЦЕФ за напредокот на глобално ниво, но и за Македонија, укажуваат дека покрај значителните достигнувања сепак има нееднаквости. За надминување на нееднаквостите и во Македонија и глобално според УНИЦЕФ потребни се доволно инвестиции кои се насочени кон најобесправените деца и заедници и се поддржани од посветени политички лидери. Квалитетни податоци кои ќе овозможат да се идентификуваат најранливите деца и да се разберат предизвиците со кои се соочуваат во пристапот до услуги, посилни системи за здравствена заштита, образование и детска заштита и социјална заштита кои работат со оние кои имаат најголеми потреби. Првата група од 100 деца од социјално ранливите категории, деца со посебни потреби, заминаа на летување во одмаралиштето Мајски цвет во Струга. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов им посака среќен пат и убав одмор и истакна дека до крајот на летото секоја недела ќе биде испраќана нова група на деца кои ќе летуваат. Инаку првата група се од Куманово и од Скопје, а во останатите групи ќе има деца од социјално ранливите категории од цела Македонија. Толку од информативниот блок, останете со нас, во продолжение следува спортот. Ова се настаните од спортот. Ѓорчевска успешно го стартуваше турнирот во Прокуплје. Латина сака да го купи Стефан Ристовски. Риберија завршува кариерата. Најдобрата македонска тенисерка Лина Ѓорчевска успешно го стартуваше ИТФ фьючерсот вреден 10.000 долари во Прокуплје. Ѓорчевска, која е прва носителка на турнирот, во првото коло славеше против чешката тенисерка Вендула Зевинцинова во двата сета со 7:5 и 6:0. Ѓорчевска заедно со Александра Нанчаров од Австралија како први носителки веќе се пласираа и во четврт финалето на турнирот со двојки, откако во првото коло славеа против словенките Ребершак и Шипек со 6:0, 6:0. Италијанскиот второлигаш Латина изрази сериозна подготвеност да го купи македонскиот репрезентативец Стефан Ристовски, со оглед дека калчолигашот Парма прогласи банкрот и клубот ќе биде вратен по четвртата по ранг лига во Италија. Фудбалерите кои беа под договор ќе добијат автоматски раскина, меѓу нив е и Ристовски. За Стефан Ристовски се заинтересирани и Дженова и Карпи, кои му нудат настап во серија А за следната сезона. Еден од најдобрите крилни фудбалери во светот, Франк Рибери, ја завршува својата кариера. Оваа шокантна информација за фудбалскиот свет ја пренесе француски Лекип, повикувајќи се на зборови на францускиот репрезентативец. Предходната сезона се претвори во вистинска ноќ на мора за Рибери, откако го повреди скочниот зглоб на десната нога во март и ги пропушти клучните мечеви во шампионатот на Германија. И за крај погледнете какво време очекува. Предпланиваме сончево време со слаб ветер од променлив правец. Попладне ќе има зголемување на облачноста, а кон крајот на денот и во текот на ноќта ќе има повремени врнежи дожд, кои локално ќе бидат порани и проследени со грмежи и засилен ветер. Максималната температура ќе биде во интервал од 26 до 32 степени. Утре и во петок ќе дува умерен повремено засилен северен ветер, а дневните температури ќе бидат пониски за 3 до 5 степени. Во петок и сабота во попладнените часови ќе има услови за локален краткотраен дожд. Во недела ќе биде променливо, попладне нестабилно проследено со локален пораен дожд и појава на грмежи. Овде завршуваме, јас ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно.